Здраво, јас сум Наталија, а ова мојот пријател Нико. Со мојата учество на проектот Црвен крст во акција промоција на хумани вредности, јас научив дека да се помага на семејствата на кои им е потребна помош е нешто неблагородно и неихумано, а на смевките на лицата на семејствата на кои им помогнавме и искажаната благодарност ме прави многу среќна. Здраво, дечки, јас сум Верица. Случајно се вклучив во Црвен крст во акција промоција на хумани вредности, а посебно поучна и интересна ни беше обуката која што ни ја спроведува инструкторите од Црвен крст на град Скопје. Имаше многу игри и забава. Чао, дечки, јас сум Илина. Додека не станав член на Црвениот крст, додека не се вклучив во Црвениот крст во акција промоција на хумани вредности, се чувствував бескорисна, ми беше многу досадно и освен седење дома пред компјутер и одење на школу, немав никакви други активности. Сега сум горда што можев да помогнам на луѓето кои им беше потребна нашата помош. Здраво, дечки, јас сум Меланија. Во изминатиот период Црвениот крст беше мојот втор дом. Заедно со моите другари и нашиот ментор работевме напорно и на крајот ја постигнавме нашата цел. Помогнавме на едно семејство, уредивме нивниот дом. Многу ми беше мило да ги видам нивните насмејани и срекни лица. Сине, благо, фатам, јас се збогатам, јас ти кажу. То така ти. Ајде, само ти, само ти. 18 минута, колико се игра, в настрък време, ше ми пустила лопта. Шутире, бе! Абе... Ја да беше, ти го даеше, бе! Шутира, бе! Нема ме продолжи. Оу... Стојкович, обрени, нови прикни. Нешто ли? Ало? Ало? Кај си, Реки? Кај си? Тел Црвен крст. Ајде, си за кафе? Не, не можем, не, не можем да днес, ти изнервирам се, знаеш. Ајде да ги видим, може некоја женска, шо? Не можем, ти кажу, не можем и остално. Кој си кој седиш ти на кафе? Ајде. На кој седи? На Ристе. Па, место дојдете на кафе, викни го тука да дојдете, пошто имаме многу работа за ПХВ проектот. Ајде, ќе му се јавам, ако сака. Ајде, ако сака, нека дојде. Еј, ало? Не ти звонам паза на кафе, не се кире. Ајде, тук сум Црвен крст, имам таквото работа, тук сум со женската, па ако сакаш да дојдеш да ми помогнеш. Добре, ајде, чекам те. Дечки, не отрошите своето време залудно, ако може да се придружите со нас и да бидете член на Црвениот крст и да им помогнете на луѓето кои наистина им е потребна нашата помош.
Здраво, аз съм Диана Манова. Много ме радва тоя, що реализирайки го нашия проект, сите бехме како еден, а нашата идея и желба да помогнем на семейството со много труд и работа се оствари. Защо се чувствам много горда, а пред се и корисна за обществото, во кое живеам. Здраво, дечки, оно, што јас го добив е обука за вредностите на Црвениот кръст. Научив за културата како систем од вредности, за културата на диалог како основен предуслов за градење на интеркултурно општество. Здраво, дечки, јас сум Ивана Давкова и оно што мојот тим го доби е практично знаење за тоа како да ги изработуваме малите проекти. А при тоа, бевме охрабрени да ги користиме собствените капацитети за изработка на проекти, преку кои помогнавме на ранливото семејство во нашата околина. Здраво, дечки, јас сум Христина Джолева и вклучувајќи се во проектот за промоција на хумани вредности, јас сметам дека времето кое што го помина во Црвениот кръст е супер искористено време, зашто јас се чувствувам гордо. Здраво, дечки, јас сум Елена Трифунова. Од мојото долгогодишно искуство во програмата Црвен кръст во акција промоција на хумани вредности и од спроведената евалуација, заклучивме дека оваа програма веќе 20 години представува главна алатка за привлекување и издружување на волонтери во Црвениот кръст. Зашто сметаме дека треба сите заеднички да ја догрдуваме и чуваме како наш собствен македонски производ. Не остави се, кивай! Не се снимал на каси месеци. Да. Е, одиш. Смисли ли се? Смисли. Дечки, бидете дел и вие од бехаме проектот.